Сергеј, ти зашто си добар пример, а зашто си лош пример? Прво нешто збориш за децата. Ако, Што може гледаат, тоа што да. има пострашни работи што гледаат деца и возрастни на интернет и на социјални медиуми, заради тоа што интернетот колку е добар, живееме у 21 век, допрва тој ќе прогресира, допрва доаѓа тој метаверс, допрва ќе се соочуваме со работи што сме ги гледале само на филмови. И тоа ќе бидем за многу брзо време така. Достапноста е инстант, лажни работи, вистински, полуреални, младите се скрос изгубени, така да најбезболната работа е некој дете или некој возрастен човек да ме гледа мене или мија, во споредба со какви страшни, сериозни работи кои влијаат на менталното здравје на младите, се пласирани на социјалните медиуми, на тиктоци, чуда, глупости, инстаграми и се и сешто. Другото беше зашто сум добар. Да, зашто си добар пример, а зашто си лош пример? Многу е глупо кога треба да збориш за себе, зашто си добар пример. Не благодарно е ми е некако, меѓутоа сметам дека сум добар пример. Како сам можеш да си го најдеш патот, како сам можеш да се избориш за тоа што го сакаш, како сам можеш да бидеш автентичен сам на себе и да се носиш со истото, како сам со две раце можеш да создадеш многу. Сметам дека сум добар пример како човек може да расте сам со себе, а сметам дека сум лош пример за човек што со две раце знае да направи све и со две раце знае да разбити се све. Да. Добро. А Иван, ти зашто си добар пример, а зашто си лош пример? Зашто лош? Па добар пример би рекол пред се дека сум започит према луѓето, према постарите, према секој, да речеме. Добар пример сум исто така за амбиција, добар пример сум за тоа што сметам искрено лично за себе, најреално ќе си кажам, горд сум што сум непоткупив карактер. Добар пример сметам дека сум за амбиција, за еден профил, за една слика за себе, како што секогаш сум се обидел да изградам на еден најчесен и на најоригинален начин, се будам со насмевка и сметам дека како човек сум оптимиста, на пример, и сметам дека таа оптимистична енергија, таа позитивна енергија, мислам, не дека се обидувам да ја распространам, но мислам дека на некој начин луѓето ја чувствуваат, а негативен пример, па вага сум у хороскоп. Мислам дека тоа да те прашам што си. Мислам дека тоа е доста негативно. Ја сакам да те прашам. Па не може да се смени хороскопот. Јас сум дупла. Зошто е тоа негативно, извини? Негативен пример сум затоа што сум вага одговорот. Се вреѓаме, риба сум, добро. Види, негативно, зашто сум негативен? Па ете ради некоја неодлучност, можеби да кажам, ајде. Ништо немаш од мојата вага. Овата е некоја твоја вага. Друга вага е ова. Тоа е друга некоја Ова е вага. некоја посебна вага. Така, ајде, зашто си добар пример, а зашто лош? Добар пример сум затоа што секогаш сеткам и сјаем. Се шалим. Браво. Дај ми го балонот, дајте ми го. Сакам да кажам дека сум добар пример, бидејќи сум покажал на Македонија и на светот дека не е битно од кај си, битно е кај сакаш да стигнеш и битно е колку се трудиш, колку работиш, дека ако веруваш од својот продукт, тој стварно дека ќе стигне далеко. Ако ти си се наменил за на светски пазар, тоа на светски пазар стига, па не може никој против тоа. А од друга страна, лош пример сум за светот или односно за моите Инстаграм следачи, заради тоа што сметам дека имам премногу високо его, секогаш кажам дека сум многу самобендисан и многу себичен и тоа можеби некој го гледа како негативно. Нормално. Емисијава. Чекај. Капирели, Кайли Дженер, што го носеше да си го стави на глава, пошто секој интервју. Мене ми толкова да си горе дизајнирам со два лава лево и десно. Нормал. Чекај. Не, два. Средина ќе биде, третото моје лице ќе биде лав. И негативен, тоа би ги рекол дека сум како егоцентрик, дека сум себичен, дека сум самобендисан и дека сум нескромен. Значи на крајот што да кажам како заклучок, астролошки муабети со Снежа Велкова.